Над стотина божиќни пакети денеска штипскиот градоначалник додели на исто толку социјално загрозени семејства, со единствена цел Бадниковата вечер и божиќните празници да ги поминат достоинствено. Под мотото „Сите заедно за безгрижни божиќни празници“, се надевам дека сето ова ќе прерасне во традиција и ја користам оваа прилика на сите наши сограѓани да им посакам мир, здравје, благосостојба во престојните празници и развој во престојната година. Пакетите денеска ги примија претседателите од урбаните заедници, кои подоцна во текот на денот ќе ги дадат на семејствата од социјален ризик. Најпрво на сите граѓани на општина Штип им честитаме среќни новогодишни божиќни празници. Овој ден и да искажеме голема благодарност до градоначалникот Иван Јорданов и до општина Штип. Ќе посетиме неколку семејства со овој Бадников пакет да им покажеме и посакаме благословена Бадникова вечер. Па да можат и они да ги поминат новогодишните и божиќните празници како сите нормални луѓе, мислам. Ова е втора година како општината со овој хуман гест се грижи секое семејство од социјален ризик достоинствено да ги одбележи божиќните празници.